Ќе го искористам моето право на процедурално обраќање, затоа што вие, кога не се тука нашите пратеници, го одземате право на збор. И сега 3 минути јас ќе ги искористам да го чекам претставникот на влада. Браво. Затоа ве молам, повикајте го за да дојде во меѓувреме. Ќе дојде. Затоа што ќе користиме наизменично сите заменици координатори тука процедурално, се додека не се појави. Значи, ме информира, ќе дојде. Секој човек во оваа сала има и потреба одредена. Значи, ќе дојде. Имавме пауза. Дојде, Имавме а вие, пауза. Вие слободно стоите, молчите, додека дојде човекот. Нема проблем. Ќе дојде, ќе дојде, ќе дојде. Ќе дојде, ќе дојде. Затоа што вие, иначе деловничка обврска нема да дојде, затоа што нема потреба да дојде, затоа што репликите пратениците од ВМРО-ДПМНЕ ги имаат кон Жена ми се јави, вика, супер. Нема вие што да му се обраќате на претставникот на владата. Претставникот од владата е одговорен и претставникот од владата е нашиот владин претставник кој што предлага ова законско решение и затоа воопшто не е во ред. Тоа ми се да не биде присутен. Тоа ми се допаѓа што велите дека е наш. Значи, да, и затоа е одговорен. Да. Затоа е одговорен. Олга Лозановска има реплика, повелете. Повелете, владин претставник, вас ве чекавме.